утро, guys. Чекајте, микрофоните не ги, ајде, не ги вала. 4 јули, 4.7. 2026, одиме во Охрид. Исто така, ова е второто видео со DJI Osmo Pocket 4 камерата снимено, така да, ајде да видиме како ќе испадне. Добро, се стабилизираше камера, морам да рестартирам. Иначе за звукот ќе се опре, ајде. Не ги имам ставено микрофончињата, пошто малку ми е комплицирано. Кој сака да ги купи Hollyland Lark A1, нека ми се јави, продавам за 4000. Многу ме гледаат, пошто чудно ми е, брат, прв пат ме гледаат со камерче овде ко рака и сите гледаат коли од страна, али нема врска. И да, by the way, за сите што можеби сте се срамеле да снимате, немојте, ова ви го кажувам од изживеано искуство, немојте да се срамите, пошто тоа е вашата иднина. Ако сакате да снимате, снимајте. Стигнавме на бензинска на стража. Идам да си земам едно јогуртче, мајка ми дома ми имаше направено некоја проја таму диетална, така да зеза нешто, брат, ме откачи. Океј, екипа. Дечки, се гледаме како ќе тргнеме, за 15 минути тргаме, така да. Екипа, стигнавме на местото, значи, стварно, искрено, сум пред, не знам кај сум, стварно не знам кај сум. Пи материну сум, ме остави овој негде, не видов ни кај ме остави. Ау, мислам дека знам кај живее точно Хец, ама дали да одам, може и далеку ми е пешки да идам. Ај сега да нагаѓаме од кај ќе дојде братчево. Од лево, од десно. Ај, смири се. Добар ден, а? Чекај, Ранчо. Како? Извини ако ти испадне на пат. Добар си, бе? Одличен. Што ќе правиме сега, брат? Ќе идеме негде да јадеме? Не сум доручкал. Јајде, ора, заш не ми се јајде, ми се плаче. А, зеза што направи? Ви, овој, кај ој? Знаеш, да. Гледате како Хец клучит кола, затоа што она ми е расипано на вклучувам, значи еднава рака ја ставаме кај за прозоров, а другава ставаме ваму. Сега ова треба, и ова треба многу со техника да се направи, многу треба да си брз. Заш мој раката ти ја скини прозоров. Тоа е тоа. Брат, ај на здравје, ако не, а? Ајде, брат. 220 денари. Брат, уште една ти порачам. Еве сме, дечки, се најдовме со Столе, што направи со стримот? Здраво на сите, шест пати сурна стримот, не знам дали е до местото или до мене. До интернетот, ја мислам веројатно дека нешто до времето ќе да е. До интернетот, еве, брат. Баксус. Опа! Ама ти знам, бе. Како е? Го пополни албумот. Да, не само Германија. Ќе сакаш да ме земеш за Германија, брат, да правиме видео таму? За Германија? Да. Е, браво. Сликна. Брат, што те мотивираше да дојдеш тука у Македонија? Што ме мотивираше? А, тешко. На одмор бев, знаеш, и добро беше, да, да, да. Ми се свиѓаше, Аресели, добро беше, убаво. Ми се свиѓаше. Пример, законите што важат во Германија, овде ништо не важи, така? Да, па така е, така е, да, во право си. Овде скрши му колата, не те гледа веќе никој. Германија, малци Германија затвор. Одма казна јадеш. Германија затвор. А во кој град живееше, брат, во? Во Фрайбург, не знам ако знаеш. Ништо, фала ти многу, брат. Уживајте, уживајте, поздрав до Охрид. Поздрав до моето видео. Да, сите запратите го неговиот профил. Ја мислам дека само за стари изгледаме ко телетабиси, сите со телефони во раце се снимаме ко будали, ама не знам што знам. О, Боже. Па, брат, како се става, бе? Што, вака ли? Чекај, пак ќе се сврте после. Гледа. Јеботе гимбал. Гледа. А, успе. А? Кинеска ствар. Не, не ваља. Не ваља. О, о, о. Таман тој што гледа, брат, му се здосади. Е, пази телефонот, ора да ни почне. Ова е беа диско вака да снимаш, О, да се Боже. врти. Дечки, ја се гледаме отпосле, значи сам немам што да ви снимам. И сега ќе доделиме на пет од вас, кои што по случаен избор ќе ги извлечеме од салот, можност да свртат и овој попуст ќе може да го искористат веќе од утре со пазарување во Тамаро 16. Ќе ми го дадеш ли садот? И фала ви за големата посетеност и за убавата атмосфера, што сте живи и здрави. Ајде да видиме. Ако си го чуете името и презимето, значи сте добитник. Мартина Наумовска. Дали е тука Мартина Наумовска? Мартина отишла, бре. Добро, Мартина. Јас ќе земам ако не е тука. Па не го важи. Христовски, нас ни е мило, браво! Не. Јоу! Да, малце бавно е. Избега од контрола. Ваму сум, еј. И реално добро е, брат. Најновиот тракинг го има иначе. Биеш парите, не се толку. Абе, се џебови полни, братко. Дечки, идеме, значи, сега накај во подморницата. Во подморница ќе се возиме со Стојанче. Со Столе. И со Хец, Хец замина со тротинетот. Кај си бе, море? Возиме тротинети, ми ги забране walking. Ако бе, ако вози си, не ми смета. Ние со подморница ќе се возиме. Не снима видео. Изгорено. Крени рака. Џамбото и Диска Александар не знае да плива, а вие кај. На кајче на тој час пат. Дечки, се качихме во ова комбе, во овдека чекаме да тргне. Сатот е 13:02 и 2 минути. Еве го тргаме, така да се испративме со Хец. Јас ќе дојдам пак за две недели овдека, три на повеќе време, нели? Ова беше само на еден ден, али сега во моментов е тоа тоа. Така да се гледаме покасно кога ќе стигнам, пошто стварно сум изморен и тоа е тоа. Па стигнавме Скопје, идам ја по такси да фатам за до дома, блиску ми е, многу ми е блиску дома, ама нема автобус сега за брзо. Некои 20-тина минути има. Во моментов 20 минути ми значат многу, така да идам да се качам на такси и се гледаме таму.